Претставата „Отворач за конзерви“ на Штипскиот народен театар во режија на Стојан Матавул по втор пат на гостување во Хрватска. Минатата година во Вараждин, а годинава во Сплит на сцената на ХНК. Проектна активност на Заедницата на Хрвати Либертас Штип, Националната установа Центар за култура Ацо Шопов, Република Хрватска, заедно со Сплитско народно казалиште и Заедницата на Македонци во Сплит. За актерите Миле Вртеовски и Владимир Тулиев, македонскиот јазик не беше бариера „Отворач за конзерви“ со брилјантната изведба да го доближат на сплитската публика. Миле Вртеовски, Владимир Тулиев, „Отворач за конзерви“ во Сплит, Народен театар во Сплит. Кое чувство да се игра пред сплитска публика, меѓутоа од хрватски режисер, режисерка овде токму во Сплит, од Сплит и работел во Сплит? Роден во Сплит. Да. Да. Одлично е чувството, знаеш, како прво дека и за прв пат Штипски театар во ХНК Сплит. Огромно е задоволството и секогаш е пријатно кога играме точно оваа претстава и многу други претстави, кога играме пред хрватска публика, особено и овде во Сплит, каде што е родниот град на Стојан Матавул. Така. Може ова ветува и понатамошна соработка и да ве видиме на хрватски јазик да одиграте нешто. Па, се надевам. Дај Боже, да, треба да се врати таа соработка со Сплит, не треба, нели, да се некако запоставува, значи, не само во културата и спортот и во сето останато, Сплит не смееме да го запоставиме. Така. Еве сега гостува, да искористам можноста да кажам дека на 13 мај гостува ХНК Сплит балетот со Игор Киров. Една претстава под кореографската палка на Игор Киров и музика на Кирил Џајковски. Збрзимени градови, Сплит, Штип, порака и за сплиќани и за штипјани. Па, што почесто е така да се дружиме, за убави моменти, ХНК Сплит да ни гостува кај нас многу често и ние во обратна ситуација. Исто за соработката со Здружение за Хрвати и овде со соработката Македонско здружение. Здружението на Македонците во Хрватска и Здружението Либертас во Македонија. Така. И што со нив продолжувате соработка, како? Да, да, се разбира. Додуша со Друштвото на Македонците во Хрватска уште многу одамна имавме некоја соработка, не сме имале одамна, но се надеваме дека ќе ја воспоставиме повторно. Ова ви е втора соработка со Либертас, не? Како проект, можеби и трета. Балетското Сплитско народно казалиште го има за директор штипјанецот Игор Киров. Соработката со Штип и Сплит на културен план се интензивира, како што доликува за збртимени градови. Во организација на Заедница на Хрвати Либертас во Штип проектна активност, меѓутоа и гостување на Штипскиот театар, „Отворач за конзерви“. Меѓутоа, овде имаме и штипјанец директор, токму во Хрватски народен театар, нашиот познат балетан Игор Киров. Господине Киров, еве, вашите впечатоци за работата овде и за гостувањето на „Отворач за конзерви“ и соработката со Заедницата на Хрвати Либертас. Па, поздрав до сите Штипјани прво. Драго ми е дека доаѓа до соработка помеѓу две национални куќи, институции, друштва, луѓе кои што веруваат, сакаат и ја почитуваат културата. Тука сум секогаш за се што е, што викам, се што е наше македонско, особено што е наше штипско, да се поддрже, да се промовира, а за возврат на 13 мај гостуваме со мојата представа „5 до 12“ во Домот на културата во Штип. Тешко е да се биде директор во Хрватска, Тешко е, но кога ќе имаш визија и кога ќе знаеш што сакаш и каде те води твојата компанија, тогаш се е лесно. Долорес Кашуба Петров, госпоѓа Долорес, соработка со Здружение Хрвати во Хрватска и вашето здружение, меѓутоа многу проекти, хуманитарни, мисионерски, дипломатски. Еве како дојде до соработка токму „Отворач за конзерви“ и во Сплит? Па, „Отворач за конзерви“ од господинот Стојан Матавулја, затоа имаме потпишана една повелба, у ствари договор за соработка меѓу Националната установа Ацо Шопов во Штип и, овај, и Вараждинскиот театар и него како режисер. Ние како здружение минатата година гостувавме во Вараждин, а оваа година дојдовме во Сплит затоа што Сакавме да се видиме со наш Игор, знаеме дека наш Игор може да ни направи еден добар прием, онака како што доликува на домаќин. Тој рече дека било тешко во Сплит. Да, можеби е тешко секаде во светот ако не те бива за нешто, а наш Игор е бренд во Сплит и многу сум воодушевена, затоа што овие два дена само наидовме на позитивни критики. Верувам дека вечерва салата ќе биде исполнета до крај. Да. Игор е тука, му благодарам за комплетна организација и се надевам, мислам да се радуваме за средба во Штип. Збратиме ни сме Штипјани, да, сме ги што им пораѓате и на Штипјани и на Таа соработка, тоа збратимување што некој го е направил многу години пред нас, ние помладите или вие помладите што доаѓате треба да го негувате, бидејќи да се збратиме Штип со Сплит, некој треба да го почитува тоа, со уште повеќе што ние имаме вакво дете, нашиот Штипјанче ваму е успел да стане директор на театарот за балет при ХНК. Во рамки на проектната активност, Заедницата на Хрвати Либертас Штип во просториите на Заедницата на Македонци во Сплит ги промовираше и трите изданија на збирката песни на македонски и хрватски јазик Либертас 1, 2 и 3.